се уредува пешачката зона, која што го поврзува први реон со централното градско подрачје во Делчево, на барање на жителите од урбаната заедница први реон, деновиве екипи од јавното комунално предпријатие Брегалница активно работат на реконструкција на дел од пешачката зона помеѓу улиците Солунска и Јане Сандански. Станува збор за реконструкција на постојни скарила за пешаци, реконструкција на постоечкиот отворен канал за атмосферска вода, реконструкција на постоечката решетка со чистење на подземниот канал, партнерно уредување на целиот простор и поставување на заштитна метална ограда на новите скалила. Во меѓувреме, општинските власти работат и на реконструкција на дел од улицата Методи Митевски Брицо, кој се протега помеѓу старото собрание на општина Делчево и јавната здравствена установа Здравствен дом Гоце Делчев. Како што соопштија од општината, течат финалните подготовки за асфалтирање на истата. Ќе се изврши реконструкција со нов асфалт во должина од околу 240 метри. Воедно на барање пак на жителите од улицата Кирил и Методи во текси и подготовки за реконструкција на дел од оваа улица во населбата Милково Брдо во должина од околу 130 метри.